Дневник на ТВ Плюс. Добре дојдовте. Следуваат дел од денешниве настани. Мобилен систем за снимање со камера промовиран на Табановце. Реконструирана е улицата Прохор Пчински во старото градско јадро. И граѓаните апелираат за рационална потрошувачка на водата. На граничниот премин Табановце денеска беше промовиран мобилниот систем за снимање со камери. Целта е да се подобри квалитетот на полициското работење, да се заштитат правата на граѓаните, но и на полициските службеници. На промоцијата присуствуваа министерот за внатрешни работи Митко Чавков, директорот на Бирото за јавна безбедност Горан Чесавовски и председателот на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Стојче Стаменковски. Подобрување на работата на полициските службеници, документирање на нивните постапки, елиминирање на можни пропусти во работата на полицајецот, превенција од појава на можни злоупотреби и корупција се само дел од бенефитите на мобилниот систем за снимање со камери кој што денеска беше промовиран на граничниот премин Табановце. Министерот за внатрешни работи Митко Чавков во придружба на директорот на Бирото за јавна безбедност Горан Чесавовски на патниците кои што влегоа во државата им подели флаери за да се запознаат со новиот систем. Значи, крајната цел и крајната интенција е постигање на две комплементарни цели. Едната цел е обезбедување на безбедност на граѓаните и на заедницата, а во исто време и почитување на човековите права и слободи. Така да во оваа прилика сакам да ја изразам и благодарноста на програмата ИЦИТА под Соединените Американски држави, Министерство за правда, кои го помогнаа тој наш проект и се надевам дека овој проект е само стартна позиција или почеток за ширење и во другите полициски структури кои работат на терен и кои имаат директна комуникација со граѓаните на Република Македонија. Од мобилната единица во сообраќајот појаснија дека снимениот материјал полицискиот службеник не смее да го објавува на веб страница или на социјални мрежи, системот за снимање смее да се користи само за службени дејствија и дека полицискиот службеник не смее да користи други технички средства за снимање. Пред да почне со снимањето, должен е да ги извести учесниците во сообраќајот, граѓаните кои ги контролира, дека целокупната постапка ќе биде снимена. Покрај тоа, има во подготовките пред да започне со примена на овој проект, направивме една стандардна оперативна процедура во која што се предвидени не само врските на полициските службеници, туку и што не смеат да прават со цел заштита на граѓаните. Односно, не смеат да користат други уреди, освен овие, за снимање на своите постапки. Не смеат во никој случај видеоматериалот да го пренесуваат на социјални мрежи, интернет, јутуб и така натаму. Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ги повика граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено во летниот период кога и бројот на сообраќајните несреќи со жртви се зголемува. И се надевам и дека со овој проект и со различните проекти кои што Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата ќе ги реализира во текот на летото во соработка и со поддршка на Министерството за внатрешни работи, заеднички со ваша помош ќе придонесеме за намалување на таа бројка. Само вака, ако чисто ви интересира статистика, за првите 6 месеци од 2016 година 65 лица го загубиле животот во сообраќајни незгоди на патиштата во Република Македонија. Снимениот материјал по завршување на смената службеникот е обврзан да го префрли преку соодветен систем во базата на податоци лоцирана во МВР. Притоа нема можност да го прегледува материјалот или да врши снимање. Согласно законот се чува 45 дена, пошто автоматски се брише. Општината продолжува со реконструкцијата на улиците во градот. Деновиве е бекатонирана улицата Прохор Пчински, а во наредниот период ќе се работи на обнова на 6 април и 30 јули во населбата Перочичо. Реконструирана е уште една улица во градот. Нов лик со поставени бекатон плочки доби улицата Прохор Пчински, која се наоѓа во централното градско подрачје во близина на црквата Свети Никола. Улицата е реконструирана во должина од 140 метри. Тоа е едно старо градско јадро, желба на граѓаните од пред повеќе години, во склоп на тековно одржување, летно, како што најавивме, значи ова е агенда од таа развојна програма. Големината на улицата е негде околу 460 квадратни метри, вредноста 140 метри. Има, бидејќи тоа е староградско јадро, разни, на некое место имаме 4 метри, на некое 3 метри, така да 460 квадратни метри.
1000 денара е цена на квадратен метар со ископи, со подлога и со бекатон, така да негде околу 460.000 денари е цената на овој проект. Жителите се задоволни што после толку време повеќе нема да газат кал. На ова улица живеам 20 години. Знаеме како ни беше кога заврнеше дожд и се создаваа големи вирови од вода, едва и се поминуваше. Сега сме многу задоволни со оглед на тоа што знаеме во какви услови обстојува нашата општина. Задоволни сме што се најде начин и средства да се обезбедат пари и ние да излеземе на улица со чисти чевли. Увек у денас е добро било, само во кулицу сме се буниле, са кулицу добимо и супер е. Со програмата за реконструкција на патната инфраструктура во наредниот период ќе бидат опфатени улиците 6 април и 30 јули во населбата Перо-Чичо. Во период од 8 до 16 часот во текот на утрешниот ден ќе се изврши минирање на локалитетот Црквен Рид во селото Орашац, информираат од регионалниот центар за управување со кризи. Минирањето ќе го изврши компанијата Мактек. Голем дел од граѓаните сметаат дека сите не се придржуваат до апелите за рационално користење на водата во летниот период. Анкетираните денеска посочуваат дека има граѓани кои што ја користат водата за мијење на коли и за наводнување на тревни површини, со што доаѓа до зголемување на потрошувачката на ниво на градот во летните месеци. Од јавното предпријатие Водовод неделова посочи дека последниве денови има зголемена потрошувачка на вода поради тоа што дел од граѓаните нерационално ја користат. Надлежните велат дека од голема важност за нормално снабдување на сите делови од градот е сите граѓани да ја користат водата рационално и само за основни потреби. Граѓаните кои што телевизија Плюс ги анкетираше денеска исто така се согласуваат со надлежните од Водовод дека граѓаните треба да водат сметка за потрошувачката на водата. Дел од Кумановци велат дека водата ја користат само за домашни потреби, но некои од нив посочуваат дека има граѓани кои што не ја користат водата рационално. Јас се го за доматинство користам, точно. Користам се го за доматинство, што треба, за домашни потреби. А има што го користи, перев кола, перев свашта на улица. Треба се користи рационално за доматинство. Јас за домашни потреби, нормално, сак што има за лично хигиену, за домашна потреба, али има, мислам дека има и што го злоупотребуе водата. Што не се нерационално се користи, за тоа е и проблем. Што не го цени воду, да го нема вода, е так би било другачие. Ке осетив како е, иначе се го има вода, па не се води ред за тоа. Со пијање, за купање, за употреба што треба. Друга не се употреба. Кој како си мисли, да кој си работи. Некој повеќе, некој мање. За прање, за бањање. А дали смете дека доволно луѓе во градот ќе користат така? Не. Да. Прскав баше, што правиш? Вода за што се користи, прскав цемент, врхлина. Па рационално се користи, нема по дворови толку, не се бади, не се троши без потреба. Јас мислам дека рационално се користи, али би требало, како порано што беше со овие цистерне прскалице, да се вади, да се прска по улици, да нема толку пршина. Ние сме посари, памтиме од порано. Тоа би требало да се прска. Таа вода ќе се земе од река. Таа не мора да се... Не е за пиење. Таа не е за пиење, нема да се користи ова вода што е за пиење. И така, јас мислам, тоа би требало да се прави. Почесто, еве овде, ка баш на ово место имаше... Скоро видовме дека донеле вода па ја мијат улица и да нема прашина. Граѓаните се задоволни што конечно после толку години летово има редовно водоснабдување. Па нормално дека за преко лето повише се троши вода. Летен период нормално свак повише троши воду за дома, али треба и да се рационално да се користи. Ако нема во вие у центар, ако има горе, ќе немамо ми. Ми сме горе у даште бри. Ама мора да пазимо си, за сви да има, не за некој да има, за некој да нема. Треба да имаат сите вода. Ние сме на високо место и едно време немавме вода и многу беше тешко. Сега имаме вода и други населби, исто како нас, треба да имаат вода. Пошто во ова време, сега кога живиме, да нема вода е голем
Лапсус. Струја голем... и вода се основни. Основна потреба во денешни услови. Од јавното предпријатие Водовод посочува дека граѓаните треба да се воздржат од мијење на коли и наводнување на тревни површини, со што би се намалила потрошувачката на вода. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ денеска одржа уште една пресконференција во врска со, како што велат членовите, скандалот и криминалот со ученичкиот превоз во Куманово, кој што го организира Обштина Куманово и градоначалникот Зоран Дамјановски. Новите информации и податоци во врска со оваа тема од изјавата на Бранислав Петрушевски од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово. Од информациите со кои располага Обштина Куманово и фирмата која го врши овој превоз, која патем е близка до СДСМ, имаат склучен договор од 83 милиони 558 милиади и 601 денар за превоз на 5800 ученици. Кој да се обидува, не може да објасни како е возможно да се добие бројка од 4,2 денари дневна карта, а и самиот факт што Општина Куманово договарала дневна карта, а не превоз на ученици до училиште, е спротивно со одредбите на законот, кој предвидува само превоз на ученици до училиште. Општина Куманово се патени во скандал и затоа е разбирлива нервозата со која се обидуваат со своји неточни математики да се вадат. Денес ќе продолжиме со разоткривањето на големиот скандал што се случува во Општина Куманово. Еден таков пример се трошоците за дестинација Битола Ресен, која е во должина од 37 километри и просечна цена по ученик изнесува 2,86 денари. А за дестинацијата во така наречената прва зона на ученици од средно училиште, односно Проевце Куманово, Зелен Рит со Гоце Делчев Куманово, Бединје Куманово, Ајдучка Чешма со Перо Чичо Куманово, Бабин Дол Куманово, Черкезе Куманово, Железничка станица Куманово, Амбуланта Тодемен Дол Куманово, Карпош Куманово, Горно Коенаре со Долно Коенаре Куманово и назад, во должина од 38 километри, Кумановчани плаќаат неверојатни 236 денари по ученик по километар. Односно, 82 пати поскапа цена по ученик. Малото девојче во светот со големи очекувања за човекот е четвртата самостојна изложба на Валентина Илиевска, која што беше отворена во Центарот за култура. Илиевска за 25-те колажи посочи дека се продолжување на континуираната надоградба на незиното творештво, која што представува критика за современото општество. Во Центарот за култура вчера вечер беше отворена четвртата самостојна изложба на Валентина Илиевска «Малото девојче во светот на големи очекувања на човекот». Оваа изложба следуваше по учеството на Илиевска на две меѓународни колонии, кои што се одржа изминатиот период во Романија и Полска, така што вчерашниот настан представуваше за окружување на творечките и изложбените активности на сликарката во овој период од годината. Изложбата е составена од 25 колажи, во кои што се вклучени и цртачки и графички материјали со комбинирана техника, каде што се офатени и кубистички методи на работа. Илиевска употребува и различни видови на хартии од различен квалитет, со што доаѓа до израз и нејзината примарна графичарска струка. Илиевска посочи дека со изложбата се продолжува наративот од нејзиното претходно творештво, но со употреба на различните материјали и техники на ликовно изразување од голема важност е да се задржи смислата и да се дојде до компактибилна композиција. Ова е изложба четврта самостојна, како и предходните, така и истиот циклус, значи континуирано, значи го следам, го градам. Во првиот циклус бев инспирирана конкретно, значи од човековите вредности, каде што беше символот коцкава земена, кој за пример, и таа суптилност се испреплетуваше во моиве дела, така се провлекуваше низ едно сиже. Илиевска истакна дека изложбата и покрај тоа што има естетски карактер во својот израз, представува и социјална, глобално-политичка, хуманистичка критика на современиот свет и начин на живеење. Илиевска ги спротивставува сензитивниот, наспроти материјалниот, светот на детето наспроти оној на возрасните, светот на единката наспроти светот на мнозинството и во тие компаративни текови кои што се читаат низ колажите се забележува самиот контраст како во однос на боите, така и во однос на представите. Малку е тука со провокација, значи малото девојче во светот со големи очекувања за човекот, она страна нашава неискварена
на сензитивното, на малото дете што го имаме во нас, чистата, духовната страна, каде што низ животниот век, каде што многу голем замав зазима нели, разводна технологија во она пластичното доба, каде што некако ние знаеме дека зазема голем замав, но сакаме и истовремено и да го игнорираме, но и да бидеме дел од него, но од друга страна и ни пречи, ни смета на самото здравје, на самото наше размислување, на самото наше човечкото битие што го имаме. Илиевска ја истакна и алузивноста на нејзината изложба. Флаерот на кој што е исценирана една ренесансна представа, според Илиевска, конкретно укажува на суштината на нејзиното творештво. На представата се забележливи контрастниот спој помеѓу живото и мртвото, природното и вештачкото, енергичното и безживотното. Според Илиевска, во современиот свет се изгубени или во голема мера запоставени основните човекови вредности. Самата фотографија, значи што е име на самиот флаер, е еден копандан на пиета од Микеланджело, кое значи таму сум поставена, значи малку асоциативно делува, кога да сум нели гола, она чиста, она духовната или душевната страна, каде што се повикувам нели ја барам на чистината или човечкото во природата, каде што го изгубивме всушност ние контактот со самата природа. И затоа е таму поставена самата кукла како пластика одрасна во оваа доба. Изложбата «Малото девојче во светот со големи очекувања за човекот» на Валентина Илиевска во Центарот за култура ќе биде поставена на наредните две недели. Времето денеска во Куманово беше сончево и многу топло со слаб ветер од северен правец. Дневната температура се искачи до 34 степени, а утринската се намали до 18. И за утре метеоролозите најавуваат сончево и многу топло време со слаб ветер од северозападен правец. Дневната температура ќе достигне како и денеска 37 степени, а утринската ќе се спушти до 19 степени Целзиусови. Тука го означувам крајот на ова издание на Дневникот. Пријатна вечер.